Поради состојбата со коронавирусот, голем број од граѓаните во Гостивар периодов носат медицински маски и ракавици. Неретко ваквата заштитна опрема завршува фрлена среде улица, на зелените површини или покрај корпите за ѓубре. Користените маски и ракавици се потенцијални пренесувачи на вирусот и други зарази и не смеат да се фрлаат насекаде. Од Гостиварското јавно комунално предпријатие велат дека секојдневно се соочуваат со овој проблем. Апелираат на поголема одговорност и внимателност од граѓаните, затоа што на таков начин работниците кои се грижат за хигиената се ставени во опасност. Епа, нашиот апел е тоа е загрижувачка за нас, значи тие немаат право да го ризикуваат здравјето на вработените во јавната хигиена. Значи ја ги повикувам сите да бидат попазливи, да бидат почисти. Ние заедно ако сакаме можеме и вака да го држиме си состојбата да биде порелаксиран. Додека од сите страни не престануваат апелите за високо ниво на лична и јавна хигиена и максимална внимателност, поединци со своите неодговорни постапки го зголемуваат ризикот од ширење на инфекции. Правилата налагаат употребените ракавици и маски безбедно да се отстранат од рацете и лицето, а потоа да се одложат во посебна кеса или корпа за отпад која што треба да биде затворена.